Со цел зголемување и унапредување на безбедноста на сообраќајот на патиштата во општина Битола, Секторот за превенција при СВР Битола, со апел до сите учесници во сообраќајот за внимателно, дисциплинирано, совесно и одговорно учество и максимално почитување на сообраќајните правила и прописи. Ова особено важи за мотоциклистите и велосипедистите, затоа што токму во овој период од годината зголемено е нивното учество во сообраќајот. Најголеми проблеми можеби имаме и со она, да речам, тинејџерска возраст, каде што ние се трудиме и со лично наше присуство, па и ги застануваме на лице место, ако е потребно, нормално се повикува и родител, и се трудиме да апелираме и да допреме и до родителите, но и до децата. Возачите на моторни возила, особено младите возачи, да ја контролираат брзината на движење, да ги почитуваат пешаците, моторциклистите и велосипедистите на сообраќајниците, да држат безбедно растојание и секогаш да им овозможуваат првенство на минување како ранлива категорија учесници во сообраќајот. СВР Битола со апел до сите учесници во сообраќајот. Употребата на тие моторни возила треба да се сфати сериозно, нормално дека треба да носат заштитна опрема, кацига, која на нашите едукативни предавања кажувам и каква треба да биде за најдобра заштита на самиот управувач на велосипедот, моторот и така натаму. Секторот за превенција во соработка со Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата секоја година спроведуваат кампања за безбедност на сообраќајот на моторциклистите и велосипедистите, сѐ со цел да се избегнат сообраќајните несреќи и прекршоци.